Добар ден, почитувани. 12. декември 2023. Остануваат уште 3 дена до законскиот рок од кога треба сите регистрирани 10 откупни компании да започнат со преземањето на актуелната тутунска реколта 2023-2024. Она што во меѓувреме се случува е нема предвремен откуп. Тутунарите бараат повисоки цени со оглед на тоа што во договорите цените кои што се истакнати и кои се веќе подпишани се истите од лани. Имаше одредени преговори, како што барем официјалните представници од Сојузот на земјоделски издруженија истакнаа дека бараат барем 20% зголемување на цените, меѓутоа сега за сега нема никакви најави од откупните компании дека ќе стане збор за склучување на некакви анекс договори за да може овие цени да бидат во одреден процент повисоки. Со нас на линија, на телефонска линија во програмата Радио што се гледа е Васко Јосифовски од представник од Сдруженијето Тутунска надаж. Господин Јосифовски, дали се слушаме? Да, се слушаме. Вие пред десетина дена имавте трибина во Прилеп, која што беше практично и еден собир на тутунарите од Прилепско, од Битолско, од Радовишко, се со цел да се изнајде начин за да може да се лобира овие цени да бидат повисоки. Кажете, не имавте тогаш две барања со оглед на тоа што стануваше збор за зголемување на цените, практично просечната цена барате да биде 600 денари, но исто така барате и вклучување на тутунскиот комбинат Прилеп со оглед на тоа што мнозинството од капиталот е државен да може да интервенира во откупот на тутунот. Кажете ни до каде е со тие ваши барања, дали воопшто можете да закажете средба со откупните компании за да преговарате? Ние ги процесиравме нашите барања до Министерството за земјоделие и се уште очекуваме, чекаме одговор од Министерството да не поканат, да не повикаат и да седнеме заедно со откупувачите и да најдеме некаков излез од ова трошокак ситуација, затоа што очигледно е дека сојузот на Менде ниту работи, ниту се обидуваат да сработат нешто во полза на тутунарите и мислам дека за овие ден-два ќе имаме конечна разврска на ситуацијата, во смисла дека или ќе не повикаат или нема да не повикаат. Едноставно тоа е, во овој момент таа е ситуацијата. Дали воопшто контактирате со официјалниот представник Сојузот на земјоделски издруженија, каде што председател е Менде Стомнаровски, бидејќи, како што рековме, тие на крајот на краиштата се и официјални представници на тутунарите, според закон? Тие се официјални представници според закон и се платени за да ги застапуваат тутунарите, меѓутоа, како што гледате, ниту контактираат со тутунарите, ниту контактираат со здруженијата кои што не се членки на Сојузот на земјоделски здруженија. Сме се обиделе во повеќе наврати, меѓутоа, едноставно луѓето одбиваат, не дигаат телефон, така да секој контакт во овој момент е невозможен. Со оглед на тоа што и самиот работите тутун, исто така контактирате формално или неформално со тутунари од регионов, кажете ни, бидејќи еве откупувачите имаат и свои представници кои што доаѓаат на терен, оние што на времето ги викавме контролори, од тие неформални разговори има ли некаква надеж за зголемување на цените? До сега јас не сум седнал некој што кажал дека ќе има некакво зголемување. Меѓу народот кружат некои спекулации за некакво подигање на цените на до некои 20%, меѓутоа сето тоа е во домен на спекулација. Никој официјално не потврдил дека ќе има воопшто било какво зголемување. На трибината која што во Прилеп беше, рековме, пред десетина дена, вие побаравте на просечна цена од 600 денари и тогаш ние како новинари поставивме прашања врз основа на што ја темелите оваа цена, колку е таа реална и колку е реален одраз на едно профитабилно производство со оглед на тоа што откупот на тутунот и тутунопроизводството е пазарна категорија. Видете вака, факт е дека производната цена на тутунот според економисти заминува 300 денари. Илузорно е да очекувате да купите нешто
што чини повеќе да се произведи отколку да го земите. Значи, производствената цена, намаленото производство, зголемениот квалитет, акумулацијата на средства кај откупувачите за 23 милиони килограми тутун, а во оптек имаме во можност се да откупат толку, имаме произведено околу 13 милиони килограми. Значи, има средства и можност да се плати онака како што заслужува овој тутун и еднаш, за секопат да ставиме крај на она, дека тутунот е некаква социјална категорија, дека тутунот служи само за подкрпување на живеачката на тутунарите. Тоа треба да заврши. Мораме да ги поставиме односите на партнерска основа, а не да бидеме нечии слуги, да работиме за некој да се богати, а не секогаш да бидеме оние кои што ќе бидеме на некој начин чукани по тилот, работи и чути. Тоа треба да заврши. Сосема се сложувам за ова, бидејќи очигледно е, ако сакаме да младите да бидат тука и во тутуно производството да бараат своја иднина во однос на профитабилност, мора да се направи нешто, а тоа пред се значи одредени законски измени, со кои што на тутуно производителите ќе им се даде исто рамниште како и на откупните компании. Реков не оваа година ќе бидат 10, што значи дека бројот нивни се зголемува, но за разлика од тоа, тутунарите се намалуваат. Каде го лоцирате проблемот за договарањето на цените и како сметате дека овој проблем, ова прашање, треба да се реши? Проблемите секогаш се поврзани со законите. Условите за воопшто за живот во една држава ги прават властите, власта, и преку се спроведуваат преку законите. Значи, ние имаме катастрофално лош закон за туту. Закон кој што ви дозволува увоз на она што вие го извезувате, не можете да го наречете закон. Потоа, закон во кој што една странка ги диктира правилата, тоа се откупувачите кои што ги составуваат договорите, и вие не можете буквално воопшто да интервенирате. Без оглед на што се тврди дека ама го имаме сојузот, па сојузот може да реагира. Точно. Сојузот може во рок од 5 дена да поднесе приговор, да каже се согласува или не се согласува со содржината на договорите. Меѓутоа, откупувачите тоа не ги обрзува да не прават договори. Тие после 5 дена повторно се продолжат да си прават договори и ние сакале, не сакале, уплашени од она дека на крајот можеме да останиме без пласман, а да произведиме. Друга работа е што доколку немате договор, не смејте да произведувате. Значи, мора владата, без оглед дали ова, дали некоја идна влада, дали како и да е, кој и да е, мора се зафатат со целосна ревизија на законот за тутун и да се направи еден нов закон за тутун во кој што ќе бидеме сите рамноправни. Обходно е системско решение со кое што овие пазарни услови би се договориле уште на самиот почеток. Јас во однос на договорите само ќе напоменам нешто, а сигурно сте и вие запознати. До мене доаѓаат одредени информации дека годинашните договори има многу кои што се фалсификувани. Велат тутунарите, ние не се подпишавме на тие договори. Што значи ова и дали може да се реагира? Со оглед на тоа што, како што и сами рековте, мора да се почне со тутуно производство, бидејќи најпрво е нели расадо производството, во тој период се склучуваат договорите, најголем дел велат тутунарите ни дадоа договори, ние не сме подпишани на тие договори. Може ли некакво организирано реагирање во однос на оваа ситуација? Мислам дека може да се реагира и мора да се реагира, затоа што вистина е тоа дека голем дел од договорите се фалсификувани. Едноставно, оној на кој што гласи договорот не е подпишен. Подпишен е некој со 80-ти. Е сега, како илустрација на ова, јас ќе ви кажам еден случај каде што пред неколку дена ми се јави човек кој што уште од 2017 година немал земено субвенции, затоа што го нема во ИСЕД системот. Човекот има предадено тутун. Човекот има наплатено за предадениот тутун. Меѓутоа не може да му се исплатат субвенции затоа што го нема во ИСЕД системот. Тоа значи дека една компанија
му направила, му ги внесла парцелите во ИСЕД систем. Друга компанија му направила договор на истите парцели, меѓутоа не го внесла во ИСЕД системот, затоа што не може две парцели да се внесат во тој систем. И на крајот човекот си го предава тутунот и останува без субвенции. Тоа е она што секогаш го кажувам, дека во моментот кога ќе тргнам да ги сеам расадите, јас треба пред мене да имам договор, да видам со што се соочувам, да го потпишам и договор да го имам џеп. Еве, и јас, конкретно јас, се уште немам договор кај мене. Во однос на овие системски решенија кои што треба да се бараат, рековме, откупот се ближи, има уште 3 дена до стартот, до законскиот старт на откупот, но во секој случај со оглед на периодот кога се почнува со расадо производство, а тоа е многу рано, бидејќи климатските промени си го направија своето, кога би требало да се започне со преговорите за цените во договорите, според вас? И уште една работа поврзана со цените во договорите е како би се формирале тие цени во договорите, бидејќи ние имаме во Прилеп институт за тутун, имаме земјоделски факултети, дали овие институции биле вклучени за да направат една реална цена со оглед на производните цени и вредноста која што вие ја вложувате како тутунари, и кој би бил тој представник на тутунарите што би застанал во на некој начин во заштита на правата на тутунопроизводителите? Преговори околу цените би требало да се водат уште веднаш по завршување на откупот, дури може би и порано. Тоа што се внесува до преговарањето во врска со цената. Додека цените мора да се формираат на начин што ќе се вклучат покрај институтот за тутун, стручници од институтот за тутун и факултетот за земјоделие и тутунопроизводители. Значи, сите заедно со аргументи да формираат цена која што ќе биде издржана и да седнат со откупувачите да ги споредат аргументите и да дојдат до определена цена. Тоа би било правилната постапка. Додека постапка, кога некој ќе дојде и ќе ти каже, ти нудам 300 денари, сакаш, земи, сакаш, остави, тоа не е исправна работа и се покажува дека не е исправна работа. Вие гледате дека селата буквално ни се испразнија, градовите да не зборувам, знаете во Прилеп колку народ имавте пред, да речеме, 10-12 години и во текот на денот и на вечер гледате дека сега улиците се пусти. Во селата, верувајте дека веќе нема кучињата по кој да лаат. Значи, мора сите релевантни фактори да се вклучат и ова прашање се реши. Тутунот не е нешто што се произведува во мали количини за мали пари, тутунот е нешто што носи огромни финансиски средства и на трговците и на откупувачите и на државата. Единствено, тутунарите се тие кои што работат за бадијал. Мора да се сменат работи. Во секој случај останува податокот дека околу 26 милиони евра остануваат за државата од извоз на тутун. Да, точно толку остануваат за државата и тутунот е единствено нешто што ние го извезуваме. Така. Ние немаме индустрија. Ние, значи, излеговме од Југославија како земја со невидени, со големи можности за земјоделско развивање. И што ни се случи? Наместо да го напредиме земјоделското производство, ние го уназадивме. Ни се случи, наместо да расти производството на тутун, нам не опаѓа. Зошто? Мора да се најде. Некој мора да биде виновен за ова состав. Во контекст на тоа морам да ве прашам како една споредба од минатогодишниот откуп, од ланската реколта. Дали оправдувате на таков начин да се откупува тутун, бидејќи беше откупен практично 90% во прва класа, и што би значило тоа за наредните откупи кои што следат? Каква порака се даде со ланскиот откуп? Видете, и лани, и порано се случувале такви работи.
Тоа е нешто што не смее да се оправда, нешто што треба да се осудува и нешто за што некој треба да одговара. Што ни се случи? Се случи многу квалитетен тутун да се земе, буквално да се одземе за 240 до 270 денари. Потоа се случи тутун кој што беше, да речеме, по-неквалитетен, да достигне цена од 290-300 денари. Вие имате производители кои што произведуваат тутун, го сушат исклучиво на еден ред, на огромни сушници. Тоа се огромни вложувања. И имате производители кои тутунот го сушат на 4-5 реда. Едните произведуваат тутун злато, другите произведуваат тутун гној. И да го откупувате буквално и златото, и ѓубрето по иста цена, ниту има логика, ниту се грани надворе од здрав ум. Сума сумарум, ако тутунот и понатаму треба да биде стратешка земјоделска култура, државата треба да се позанимава навистина и стручно, но и политички, јас би рекла, заради тоа што станува збор за интереси на 30.000 семејства кои што директно или индиректно добиваат средства за екзистенција. Дали вие, како тутунари, како представник на ЕВН, Сдруженијето Тутунска надеж, а вакви тутунски сдруженија има многу, ја не знам ни колку се во Македонија, кои што бараат начин да допрат до носителите на одлуки. Еве сме пред вратата на нови парламентарни избори. Се стапиле ли во контакт со пратениците, со кандидати за пратеници, со политички партии, кои што би можеле да сменат нешто, бидејќи навистина, ако годинава помине онака откупот на тутунот како што уште не е започнат и се уште не се знае како ќе оди, ја мислам дека в година нема да има ниту 4.000 тони тутун. Дали сте стапиле во контакт со пратениците, со политичарите од врвот, кои што носат одлуки за овие 30.000 семејства, да знаат в година дали да се посветат на тутуно производство или да си го бараат чарето во странство? Јас сум секојдневно во контакт со политичари и од власт и од опозиција, од сите блокови. И знаете, од ветувања не се живее. Сите ветуваат, меѓутоа факт е дека до сега ништо не е направено, ништо не е мрнато. Мислам дека после овие избори, кои да се на власт, ќе мора сериозно да се позанимава со овој проблем. И овој проблем кој го имаме во овој момент и оваа откупна сезона не смее никогаш повеќе да се повтори. Тоа кој ќе седне во влада, кој ќе ги носи одлуките, не е моје. Моје е да го спроведувам она што го имаме како здружение зацртано, а тоа е борба за заштита на тутунопроизводителите. И од тоа нема отстапување. Оној кој ќе дојде на власт, тој ќе биде должен да ги смени работите. Да се вратиме на актуелната состојба. Рековме има уште три дена. Што вие како представник на Сдруженијето Тутунска надеж им препорачувате и апелирате до тутунарите? Што, еве, Националната земјоделска мрежа многу јасно и гласно кажа дека ние не можеме да им наредиме и да бараме од тутунопроизводителите да не го носат тутунот, бидејќи е тоа казниво со закон, но на каков начин според вас би се решила оваа шахмат позиција? Бидејќи на откупувачите им одговара, договорите се пред нив, законот ги штити, но вам како тутунари не ви одговара оваа цена која што е иста како и ланската, и да повторам кои се цените: 300 денари за прва, 240 денари за втора и 180 денари за трета класа, што пак според вас, кажавте јасно и гласно, дека вие ќе бидете во минус, практично нема да можете да си ги вратите инвестициите со оглед на инфлацијата од оваа актуелна реколта. Многу лошо е во ваква ситуација да се препорачува било што и да е. Доколку, еве да речеме условно, препорачам да не се носи тут. Што ако
по завршување на рокот за откуп, на некои тутунопроизводители им остане тутунот. Васко како Васко, тутунска надеж како тутунска надеж или земјоделска мрежа, никој не е во состојба да го откупи тој тутун. Значи, да препорачуваме неносење на тутун, мислам дека не држи вода. Од друга страна, да препорачаме неносење на тутун, повторно е злосторство, затоа што со овие цени ние сме им препорачале на луѓето, одете, трчајте, дајте го буквално за бадејало. Излезот е единствено во тоа да застане министерот, кој што е платен за да ги решава, не да ги прави, него да ги решава проблемите во земјоделието, да ги собере откупувачите, да ги собере сите представници на тутунарските здруженија, не само оние кои што се во сојзот и кои што се поставени директно, лично од него. Значи сите представници на тутунски здружени. И да се споредат аргументите, да се донесе правилната одлука. Откупот мора да почне час побрзо. На луѓето им требаат пари. Нашиот народ е сиромав народ. Ние ги немаме милионите на политичарите па да можеме да живееме. Значи мора откупот да почне што побрзо и мора да се дигнат цените. Друг излез нема. Тоа, дали Васко ќе препорача неносење на тутуно? Во ред, Васко може да каже, луѓе, воздржете се, немојте во овие моменти, во првите моменти, немојте да трчате да носите тутун, барем немојте да ги носите сите количини. Однесете колку да, што се вели народски, да се закрпите за некој одреден период, да покриете некоја сметка. Меѓутоа, немојте да го носите целото производство, затоа што може да се случи да се промени откупната политика, па потоа да не биде криво како што беше минатата година, кога луѓето си го дадува тутунот за 240 денари, а потоа баравме да бидат обештетени. Еднаш продаденото, еднаш платеното, повеќе никој ниту ќе ви го купи, ниту ќе ви го плати. Тука приказната е завршена. Значи, како ретко кога се случи годинава да немаме предвремен откуп на тутун. Минатата година започна, чинам дека околу 20 ноември, оваа година се уште никој не отвара откупни пунктови. Се чека од откупувачите да кажат дали воопшто ќе има одредено зголемување на цените, дали ќе има одредени анекси на договорите. Сите чекаат и сме најмногу во прилеп во исчекување, бидејќи 15. декември е во петок, тогаш треба да стартува откупот на тутунот, да видиме дали воопшто ќе стартува, на каков начин, бидејќи во слична ситуација се и поверениците од страна на Сојузот на земјоделски здруженија, кои што мора да бидат покрај откупните ваги на тутун. Дали тоа ќе се случи? Многу прашања останува да видиме. Јас се надевам во овие 2-3 дена колку што преостануваат дека ќе имате официјална покана за да можете да преговарате со откупувачите, иако многу не се надевам, се со цел да се подкренат цените на тутунот за да може тутунарите да бидат задоволни од она што вложиле како труд и она што се нивни очекувања за актуалната реколта. Јас би апелирал до поверениците и мислам дека треба да слушнат и да го послушаат мојот апел. Доколку не се случи подигање на цените на тутунот по класи, доколку не се постигне цена која што ќе гарантира просек од 600 денари, тоа е црвената линија, да ги вратат лиценците. Никој не може да му нареди на некој што нема лиценца да застане покрај вага и да биде повереник. Значи, немаат обврска кон никого. Луѓе, вратете ги лиценците, откажете се од и онака мизерните дневници во полза на сите тутунари. Тоа е едно од можните решенија, тоа е еден голем притисок врз откупувачите, кои што според закон за тутун не смеат да откупуваат без повереник, а Мендесто Наровски ќе нема повереници кои што ќе може да ги делегира. Во тој случај сме извршиле на вистина голем притисок и мислам
дека ова, барем оние повереници кои што имаат овраз, чест и достоинство, ќе го направат. Господине Васко Јосифовски, ви благодарам за разговорот. Ние ќе бидеме во контакт доколку има одредени информации до почетокот на откупот, рековме на 15. декември. Ќе информираме во однос на состојбите со тутунопроизводството, можните зголемувања на цените, анексите на договорите кои што наводно треба да се случат и секако во очекување на стартот кој што е на 15. декември. Благодарам. Ви благодарам и јас на поддршката што ми давате на тутунари. Почитувани, ние продолжуваме со програмата Радио што се гледа. Се надевам дека одредени информации ќе бидат добре дојдени за сите оние кои што се занимаваат со тутунопроизводство. И како што реков, сме во очекување на информациите што стигнуваат од различни страни, од откупувачите, од Министерството за земјоделство, бидејќи откупот на тутунот се ближи, тоа е на 15. декември, но се зависи како ќе се однесува и Министерството за земјоделство и 10-те откупувачи, од каде се очекува одреден сигнал за зголемување на цените кои што беа содржани во договорите, но исто така и од Сојузот на земјоделски издруженија.